Денеска имаме нов семинар на Факултетот за медицински науки. Семинарот е од областта на невронауките и имаме денеска чест да представиме две професорки и еден професор кои што се од малку различни области. Ке видите дека имате еден електрохемичар, еден од областта на невронауките и другата професорка од областта на психологијата и невронауките, кои што на крајот ќе дојдат до некои заеднички заклучоци. Како тоа ќе биде можно, ве поканувам да дојдете внатре и да видите, ова е може би само почеток на серијата од семинари која што почна во октомври месец, продолжува наредната недела со серија на семинари од областта на гинекологијата и хирургијата. Во на 6 и 7 декември имаме интернационален симпозиум од областта на алтернативната медицина, така да целиот овој семестар ќе биде на некој начин покриен со настани кои што се и од интересни и важни и од областта и за студентите, меѓутоа и за пошироката јавност во Македонија. Ги поканувам професорките да кажат околу тематиките на кои што ќе бидат денеска нивните предавања. Факултетот за медицински науки при Универзитетот Гоце Делчев Штип е препознатлив во својата научна димензија, како и по стимулирањето и инвестирањето во научни кадри. Ние колегите сме многу горди на тоа и сме многу и задоволни заради пружените можности за професионалниот развој. Областта невронауки е една нова област во Република Македонија. Ние пред неколку години акредитиравме трет циклус на студии, докторски студии, се со цел да генерираме научни кадри кои ќе овозможат премостување на еден научен геп, транслационен геп помеѓу клиничките медицински науки, базичните медицински науки, клиничко-психолошките науки, неврологијата, психијатријата, микробиологијата, електрохимијата и така натаму. Мојата тема се однесува на пасивни суицидални идеи, како нивно идентификување, психодиагностика како клинички маркери и третманот. Последните години работам на тематиката на поврзаност на когницијата и психопатологијата и сметам дека е новина во земјата и дека е важна пред се од аспект на превенција, од аспект на психодиагностика, а секако и третман, бидејќи рационално-емоционално-бихевиоралната терапија и когнитивно-бихевиоралната терапија се терапии кои доправа за кои доправа ќе се слушне во Македонија. Се викам Княгиња Рихтер, по потекло Штипјанка, инаку работам како професор во Германија и во Штип, се подразбира. Темата на моето предавање е хронобиологија на љубовните врски. Хронобиологијата е една наука која што се бави со влијание на законите на природата врз човечкиот ритам. Тоа значи, сите знаеме дека земјата се врти околу сонцето и дека земјата се врти околу себе си 24 часа. Аналогно на тоа, денонокниот ритам на човекот изнесува 24 часа и на некој начин овие биолошки закони имаат влијание врз нашето однесување. Вие подолг период сте на некој начин и во Германија и соработник на Факултетот за медицински науки. Вашето искуство, како мислите, дали успешно го пренесувате искуството од оваа западноевропска држава, поразвиена веројатно во здравството од нас, на студентите на Факултетот за медицински? Па мене ми е голема чест што имам можност да го пренесувам моето искуство на студентите во Штип, меѓутоа ќе кажам дека УГД, посебно Факултетот за медицински науки, работи по европски стандарди, има многу висок квалитет и јас се гордеам секогаш кога студентите од Штип ке дојдат во Германија и можат да го презентираат своето знаење.